Јас сум Маријан Јовчевски, сопственик на Јофотекс и имаме прекрасна соработка со Универзитетот Гоце Делчев Штип, која веќе трае неколку години. Кариерниот ден го поддржуваме затоа што студентите треба да се вклучат во реалниот сектор, тоа значи да почнат практична настава во фирмите, а воедно не само во фирмите, ја би ги повикал и во институциите да се вклучат, а институциите да најдат форма како ќе ги, нормално, тие студенти мотивираат. Во нашата компанија секој пат има место за студенти од различен профил и им нудиме можност да може да стекнат некакво знаење, некакви вештини, а од друга страна и да створат самодоверба. Значи, главниот, да кажам, адут е самодовербата. Ако имат самодоверба, многу лесно во иднина се вклучуваат во системот. Тоа значи дека после четврта година тие треба веќе да бидат независни и финансиски од своето семејство, а да бидат и умствено независни. Тоа значи дека да имат самодоверба и да можат слободно да јурат према успех во иднина самите на пазарот, односно во системот да се вклучат. Па, јас би им препорачал секој пат да имаат самодоверба сами да почнат некаков бизнис, нешто сами да прават. Меѓутоа, тоа не значи дека треба да почнат од самиот почеток. Можда некаде треба да соберат малку искуство од посериозни бизнисмени, па покасно да креираат свој бизнис. Тоа е дефинитивно нашата иднина. Ние сме мала држава, каде имаме малку население, вклучително и малку студенти, и тие студенти треба да ги негуваме и да гледаме да ги помогнеме што можеме со нашето знаење, дали и финансиски, едноставно да можат тие луѓе да во иднина направат некаква кариера и да се гордееме со нив. Во самиот образовен систем имаме теорија. А таа теорија веќе се сведува со вештачката интелигенција и така, значи, станува не многу популарна. И затоа јас предлагам да повеќе учат од најдобрите. Никој пат не треба студентите да бараат на почеток добра плата. Треба да бараат добар ментор. Кога имаат добар ментор, секој пат тој човек може многу брзо да напредне. Со добар ментор може да се отиде на крајот на светот. Во акцијата на УГД Штип како кариерен ден и е прекрасна, бидејќи тие навистина имаат слух за соработка со бизнис секторот и ја мислам дека тоа е правецот во кој треба да се движиме сите заедно.